Главната идеја заради која што сакавме да воспоставиме една нова традиција, нова музичка традиција во нашиот регион е тоа што сакавме на младите од нашиот регион и се разбира од целата држава да им дадеме една нова можност да запеат на детски фестивали. Самите подготовки за веселите звончиња траат околу половина година. Имавме заинтересираност, претежно значи тоа што посебно не радува, најголемиот дел од учесниците се дечиња од Прилеп, но исто така имаме учесници од Прилеп, и од Крушево, и од Радовиш. Конкретно, авторскиот тим кој што стои за овие композиции, текстот и музиката се од Гоце Илиевски балада, аранжманот од Рубен Димковски. Во студиото на Рубен Димковски се снимени овие песни. Искрено се надеваме дека ќе премини во традиција во иднина, па се надева она што ни е посебно важно и што ни беше основна цел е на публиката и посебно на најмладите да им понудиме квалитетни песни. Се надеваме дека ќе бидат задоволни со 12 нови хитови кои што ќе имаат денес премиерно да ги слушнат на детскиот музички фестивал Весели звончиња. Пред се ради големиот интерес за година имаме пријавено голем број на учесници. Исто така сакам да апелирам до сите оние заинтересирани родители кои што сакаат нивните дечиња да пеат на фестивал и да се усовршуваат и да се надоградуваат, автоматски своето дете да го пријават на 075 911 675. Подготовките течеат совкупно околу неполна година, а идејата е се роди уште пред 4-5 години. Јас како текстописец на сите 12 песни и автор на музиката, додека аранжманот на песните е на Рубен Димковски. Драган Јанковски, кој што е главниот организатор на овој фестивал, јас се јавувам во улога на уметнички директор, 4-5 години барал квалитетен автор кој што може да се јави како совкупен автор на сите детски композиции кои што ќе настапат на фестивалот. А идејата, односно името Весели звончиња, е го даде мојата ќеркичка, која што исто така прокажува афинитети кон музиката, исто така компонира, креира детски песнички, така да здравје Господ за наредната година и таа би требало да се појави на овој детски фестивал.